17 обвиненија за 18 предмети ќе бидат поднесени против 94 луѓе и 7 правни лица, најави специјалната јавна обвинителка Катица Јанева на денешната пресконференција. Предметите Тврдина и Таргет за незаконско прислушување се споени во едно обвинение. За дел од случаите, специјалното обвинителство ќе побара притвор за 18 обвинети, меѓу кои и за председателот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски, поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков, поранешните генерални секретари на владата Мартин Протоѓер и Кирил Божиновски, поранешните министри Милеана Киевски, Гордана Јанкуловска и Елизабета Канческа-Милевска, за градоначалникот на Газибаба Тони Трајковски, за главниот уредник на Сител Драган Павлович Латас, поранешниот началник на Петата управа Горан Груевски, како и за други лица. За 47 обвинети пак се предложени мерки за предпазливост. За случајот Талир за незаконско финансирање на ВМРО-ДПМНЕ нема поднесено обвинение, но Јанева најави дека истрагата ќе продолжи. Логично е. Некој што водел незаконска кампања во изминатите 8 години, не може некој за еден месец да ги истражи сите действија кои треба да им се стават на товар на обвинетите. Нема поднесено обвинение ни за случајот Табла за изградба на училиште во Зајас без тендер, зашто истрагата е проширена и на други лица. Обвинителката Јанева вели дека 1. јуни за нив ништо не значи и оти обвинителството има мандат од 5 години во кој ќе отвара истраги и ќе поднесува обвиненија. Јанева соопшти дека за 6 луѓе има решенија за непреземање кривично гонење, за 9 мина има запирање на истражната постапка, а за тројца прекин на истражната постапка.